Денеска државна матура полагаа 15.620 матуранти, од кои на 1000 од источниот и 475 од евидентираните 551 матурант во Штип. Од 551 матурант кој што се вкупно во сите пет средни општински училишта, 475 полагаат државна матура. Дел од учениците не полагаат, тука имаат само завршен испит и тоа од основно од средното општинско училиште Колен Ехтенин и од Димитар Мирашчиев. Согласно концепцијата за матура, учениците со 4 годишно средно образование екстерно полагаат два предмети, два интерно и проектна задача. Задолжителен испит за сите ученици е мајчиниот јазик. Полагањето помина добро, а прашањата беа соодветни со материјалот кој што ни беше даден. Се надевам на добри резултати. Прашањата беа лесни, полагањето помине одлично и се надеваме на одлични резултати. Денешното полагање од првиот дел од државната матура по предметот македонски јазик и литература помина во најдобар ред. Полагањето започна навреме, сите тестатори беа овде, учениците исто така. Ние имаме пријавено 183 ученици кои денес полагаа македонски јазик и литература. На 10 јуни во сите средни училишта ќе се полага вториот екстерен предмет. Во вториот дел од државната матура учениците полагаат странски јазик или математика. Кај нас имаме 182 ученици кои се пријавија за полагање по англиски јазик и еден ученик по математика. Полагањето ќе се одржи на 10 јуни од 10 часот исто како и денес. Генерално би сакала да истакнам дека учениците се задоволни од тестирањето и се надеваме дека сите ќе положат. Најмногу матуранти за вториот дел од државната матура избрале да полагаат англиски јазик, и тоа на ниво на држава 13.922, а најмалку естетика само 81 кандидат. Во процесот на реализација на матурата во училиштата беа ангажирани 2107 наставници, како тестатори и околу 200 наблюдувачи од повеќе образовни институции.